Средби кои траат едва и неколку минути, без разговор и без многу емоции, но за еден татко значат се, бидејќи тоа е единствената шанса да се види со својот син. Еднаш неделно Бранко Брковиќ од Кавадарци патува за Скопје, каде во присуство на социјални работници во посебно советувалиште има право на едночасовна дружба со детето. Значи јас чекам во просторија да влезе син ми за да си играме, значи се зближиме. Тој влегува во просторија само добар ден. Само што ќе го прашаат како си помине или ќе му речем дојди сине те видам, до гледање излева надвор. И сега службеничките ја повикуваат мајката да го внесе детето назад, значи да го охрабри за средба. И чекаме сега таа да го внесе во просторија, после 2 минути кога ќе погледаме во ходник, нив ги нема. Ваква е ситуацијата последните 2 години, вели Брковиќ. Тој и неговата сопруга се разделиле пред 7,5 години, а детето, кое тогаш било новороденче, останало со мајката. Од тогаш таткото води битка со институциите, зашто повеќе време да поминува со синот, кој според Брковиќ речиси сосема се отугил од него, но не по негова вина. Првото решение кое го добив беше да го гледам 2 сата месечно, значи 2 пати во месецот по 1 час. Што за мене смешно, затоа што домашни миленичи, ако имате дома, да ве гледа 2 сата во месецот, нити ќе ве сака, нити ќе ве запознае. Барав неколку пати промена на решението, добив повеќе решенија каде што ми се удоволи, значи се наголемија средбите, да го гледам 2 пати по 2,5 сати на територија на град Скопје, значи без присуство на мајката. Меѓутоа нити беа отстварени, значи се створи еден вакуум простор кај што она не го носеше, се ваде различни изговори да не се одржат средбите. Реагирав на тоа до Центар социјални работи, меѓутоа тие ништо не превзема. По бројни дописи и реакции до институциите, Брковиќ успеал еден период да издействува денови кога ќе може да го зема од градинка и да добие неколку часа насамо со синот. Но и тоа не траело долго. Имаше еден период, значи детето кога наполни 3 години, значи до 3,5 години, тоа е допред да фати коронавирусото на пандемијата, значи ја имав 8 месеци прекрасни односи со детето. Значи детето ме засака, едве чекаше да го земам од градинка, да бидеме заедно. Имавте право да шетате некаде во Скопје? Да, јас тогаш и решението ми беше дека по 5 сати на територија на град Скопје можам да бидам со него насамо без присуство на мајката. Забележав дека секогаш кога е со мене, дето е весело, значи сака да го носам во зоолошка градина, на водно, во градски парк да се играме. А токму таму се направени и последните заеднички фотографии на Бранко со синот, пред речиси 4 години. Од ковид пандемијата до денес, единствените контакти им се оние во советувалиштето. Својата лична приказна тој често ја споделува и јавно, како пример како не треба да се однесуваат родителите по разделба. Еден таков настан се одржа неодамна во Скопје. Детето е скроз отуџено, значи сега да не расправам, значи за мојот случај издадена е книга Ромното отуџување.